ВМРО-ДПМНЕ вака како што се позиционираше, навистина, како и секогаш во минатото, застанува на страната на граѓаните, застанува да предводи практично уште една изборна трка во која што ќе излезе како победник. Јас сум убеден во сето тоа, јас сум сигурен во една таква изборна победа на ВМРО-ДПМНЕ. ВМРО-ДПМНЕ убедена и сигурна во победата на следните претседателски избори. Енергијата е огромна, победата е извесна, 21 април, а потоа потврда на истата на 5 мај, ќе биде една огромна победа. Размислувам на победа, дали таа ќе биде со 490 или 500 илјади гласа во првиот круг, а на 5 мај ќе биде уверена и со повеќе од тоа за ВМРО-ДПМНЕ, заедно со новиот претседател на Република Македонија, професорката Гордана Силјановска Давкова, ќе победи во цела Македонија. Ви посакувам многу среќа. Ова е уверението кое што Државната изборна комисија ве согласува за претседател на Стево Пендаровски го доби уверението од Државната изборна комисија за претседател на Македонија.